Ние од секој пат со голема почит сме се однесували кон така наречениот Димитровски курс на Бугарската комунистичка партија по македонското прашање. И особено кон историските решенија на 10-тиот пленум на Централниот комитет на Бугарската комунистичка партија од август 1946 година. Тогашниот Централен комитет, па и целата бугарска партија, се искачија на врвовите на вистинските интернационалистички позиции во областта на националното прашање, по цена и на примање врз себе одиум одатако што го доживеа од уште силните позиции на што туку разластената буржуазија од оценката за божевното национално предавство. Има уште многу прашања од односите со Бугарија на кои би требало да се укаже, како што се например злоупотребата на Венко Марковски за фалсификување на нашата историја и самобитноста на нашиот јазик, негирањето од страна на одделни функционери во Сојузот на писателите на Бугарија на нашиот јазик и нашата култура, притисок вршен дури и по дипломатски пат да се испрли сцената за ослепените Самуилови војници од филмот Битката на Нерет, пишувањето во енциклопедите дека бугарската армија има ослободено Македонија и Србија и многу други. Истовремено, ние живееме во земја во која народностите, националните малцинства ги уживаат сите своји национални права. Училишта на свој мачен јазик, право на користење на својот јазик во комуникациите со јавните институции, нивна застапеност во органите на комуната, републиката и федерацијата, исподелување на одговорностите во управувањето со заедничките работи, право на културни институции на мајчиниот јазик, слободно развивање на своето национално битие, култура и духовни врски со матицата на која им припаѓа и така натаму и така натаму. И затоа не можеме и не смееме поинаку да гледаме и да се однесуваме спрема природните права на нашите малцинства од другите земји. Ова и ваквата политика толку станала доминантна во нашата платформа и акција, па дури и во психологијата на нашиот човек, што и мали народностни групации кои кај нас ги ползуваат сите права, како и другите народности што се многу пати погоре. Често може да се чуе тезата дека порано, несфатлива и неприхватлива, македонците од Пиринска Македонија низ пропагандата на партијата биле терани во 46-56 година да се декларираат како македонци, а дека сега во 65 година им е дадено правото на самоопределување. Пред самиот последен попис официјално и на највисоко ниво, во НР Бугарија беше предупредена од наша страна за неприфатливоста на притисокот што се врши врз македонците од Пиринска Македонија по 20 години да се предекларираат од македонци во Бугари и дека тоа во целата наша, не само македонска, туку општа југословенска јавност ќе биде природно примено со вознамиреност. Јас не сакам повеќе да налегувам во ова прашање, затоа што е тоа повеќе од јасно. Различноста на резултатите од трите пописи на НР Бугарија во однос на македонците од Пиринска Македонија покажуваат интересна и зачудувачка динамика. Според првиот попис од 46 година во Пиринска Македонија македонците учествуваат со преку 70% од купниот број на населението во Пиринска Македонија. Во 56 година со 63,7 или 170.862, додека пак во 1965 година македонците учествуваат со 0,1 во вкупното население на Бугарија или со вкупно 8.750 души. Меѓутоа, ако од нас се бара да бидеме индиферентни кога се настојува да се фалсификува и се присвојува националното минато на македонскиот народ, тоа веќе нешто друго, и ние ниту можеме, нити смееме да преминуваме преку таквите акции. До толку повеќе, кога е очигледно дека за таквата активност се крие сосема определена и актуализирана политичка цел и претензија. Доволно е да кажам дека само во јануари ова година на 2 пати од највисоки бугарски раководители нашиот Илинден е прогласен за восстание на бугарскиот народ. Се оди дотаму да се опоменуваат бугарските историчари зошто на овој настан не му давале доволно место во учебниците и зошто врз него не биле изградувани патриотските чувства на бугарскиот човек. Овде е евидентно дека се работи за одредени политички концепции и изразити политички импликации во врска со најблиското минато. Од последните разговори со Живков и бугарските раководители во мај 67 година,
Во бугарските списанија и вестници се напишани околу 100 стати во кои се засегнува минатото на нашиот народ, се изнесуваат евидентно фалсификувани оценки на настаните со една единствена цел да се докаже божемниот бугарски карактер на Македонија. Бугарскиот народ има доживеено повеќе трагедии водени од Сан-Стефанските опсенари. Ние сметаме дека перспективите на Балканот е во взаимното почитување, во признавањето на правата на секој народ, без оглед на тоа дали е голем или мал, во братска издруженост на сите, врз основа на полна равноправност. Но, за да се дојде до тоа, нужно е да се внимава и да се има високо развиено чувство на одговорност и однос во сегашната ситуација. Уште од сега да се откриваат вистинските интереси и се одделуваат од лажните и националистички. Низ целата историја да се бара оно што не сврзува, а не оно што не разделува.